Ниските откупни цени, болестите кои се појавија годинава, климатските промени, недостигот на работна сила, задоцнетата национална стратегија за развој на лозарството, го десеткуваа производството на грозје во земјава, тврдат лозарите. Ако пред повеќе од една декада се произведуваше 185 милиони килограми, годинешниот род го проценуваат на помалку од една четвртина. Ова година е многу лош. Заради болестите, временските неприлики, пламењача, пепелница имаше, луѓе што прска и по 6-7 пати, и сега пак немат едно гровче да скинат од нивните ложни нас. Ако и сега е дупла помалку од тоа што е постоечките насти што ги имам сега намалени, ние очекуваме да имаме некаде од 40 до 45 милиона килограма гровче. Е, тоа е таа за... ненавременото носењето на стратегија. Потврдуваат дека државата издвојува средства за лозарството, но сепак велат со децении отворените прашања не се решени. Проблемите се таложат. Поради неисплатливост, младите заминуваат во странство и ги напуштаат лозовите насади. Бараат да се одреди производствена цена на грозјето. Промени во исплатата на субвенции. Учество на лозарите во подсекторските групи во Министерството за земјоделство. Во спротивно, за да се слушне нивниот глас, не ја исклучуваат можноста од протести и блокади. На кого ни да му се обратиме ако нема против? Ајде, кажете. Не сме членки на подсекторски групи. Се носи стратегија за лозарство и винарство. Никој нас не е прашал ништо. Нека кажат од подсекторски група, кои се лозари биле присутни на тие состаници каде што се носила стратегија. Никој, ниту еден. Затоа сме лути и ќе направим против. Министерот за земјоделство Николовски пак деновиве при посета на една винарија рече дека Македонија низ годините наназад го одржува производството и површините со лозови насади и го зголемува извозот на вино. Девизниот прилив лани бил 60 милиони евра, а пак од друга страна, за 6 години кон лозарите и винариите се исплатени 90 милиони евра по разни основи. Николовски ја најави новата 10-годишна стратегија за развој на овој сектор и нов закон за вино, кој, како што рече, е целосно усогласен со директивите на Европската Унија.